Денеска во салата за состаноци на општина Кочани во присуство на представници на организаторите на изборните кампањи, а од страна на одделението за правни и општи работи, се изврши жребување за определување на редоследот за истакнување на изборни плакати без надоместок, при што редниот број 1 го доби кандидатот предложен од ВМРО-ДПМНЕ Гордана Селјановска-Давкова, а редниот број 2 кандидатот на СДСМ Стево Пендаровски. Тоа значи дека организаторите на изборната кампања можат да ги користат предвидените места за истакнување на изборни плакати, а тие според одлуката за утврдување на местата за истакнување изборни плакати во градот Кочани се оградниот зид на улицата 4-та Македонска бригада, оградниот зид на улицата Тодосија Паунов на потекот што води кон селото Оризари, подпорниот зид пред зградите на Тодосија Паунов што се наоѓа спротив бензинската пумпа на Мак Петрол, на рекламните паноа во центарот на градот, кај хотелот Центар во Стришани, кај пазарчето и кај автобуската станица. Еве што непосредно по жребувањето изјавија представниците на изборните штабови. Ние го извлековме редното место со број 1. Се надеваме дека ќе имаме фер и позитивна кампања. Ова е момент кога граѓаните со својот глас ќе можат да кажат не за сите поразителни политики кои што ги води оваа ненародна власт. Во секој случај останува се договориме со нашите противници во оваа кампања да не се гледаме како непријатели, туку да продолжиме да имаме една витешка борба. Се надевам дека ќе подпишеме еден етички кодекс за начин истекнување на материјалот и за подост на истиот тој да биде отстранен според насоките на одговорните во општината. Во однос на денешното ждребување го добивме бројот 2. Нашите плакати ќе бидат залепени на тие места. Во однос на кампањата се надеваме на фер кампања со сите демократски капацитети од страна на нашите противници и ние ќе ги почитуваме. Во однос на кампањата ќе водиме фер кампања, позитивна, и се надеваме дека граѓаните ќе ни дадат поддршка и дека господинот Тео Пендаровски ќе биде избран за председател на Република Северна Македонија. Инаку во селата во општина Кочани за истакнување на изборни плакати се определени во обичаните места каде се истакнуваат соопштенија и други известувања за граѓаните. Изборни плакати може да се истакнуваат и на стамбени или други објекти со претходна согласност од собственикот.